Се почесто граѓаните пријавуваат во Организацијата за заштита на потрошувачи дека се изманипулирани од собствениците на брзите кредити. Односно, тврдат дека при апликацијата не биле доволно јасно и транспарентно информирани за тоа што треба тие да враќаат, односно најчесто или оние реклами што ги гледаме велат дека ќе земете одреден износ на пари, дека нема да ви се наплати камата, меѓутоа сепак има трошоци кои што не се нарекуваат како камата, меѓутоа се нарекуваат трошоци и тие навистина не се мали, па граѓаните реагираат. Најчести потрошувачи на брзите кредити се ранливата категорија на граѓани, велат од Организацијата за заштита на потрошувачи. Поради презадолженост не можат да земат кредити во другите банки или се бараат документи кои не можат да ги обезбедат или не се вработени и посегнуваат по брзи кредити, каде е поедноставна процедурата за добивање. Понекогаш дури тоа и не треба физички да бидете присутни во самите експозитори, односно онлайн се случува целата постапка, кога вие ги праќате своите лични документи, ви се праќа договор, го подпишувате на брзина и сето таа процедура е на некој начин малку брза, но граѓаните гладни за пари ги подпишуваат договорите, па потоа настануваат одредени проблеми тогаш кога ќе треба да се вратат тие износи на пари, тогаш кога поради неможност нема да ги вратат навремено, односно ќе задоцнат некој ден при враќањето на кредитите, во тој случај не се наплатува камата, меѓутоа се наплатуваат трошоци. Со законските измени кои ги изготви Министерството за финансии пред 4 години се намалија високите трошоци за брзите кредити. Вкупните годишни трошоци за потрошувачки кредити се ограничија на 55% од кредитот. Претходно годишните трошоци не беа ограничени, достигнува и до 500% од кредитот. Со измените се опфаќаат вклучително и мали кредити по 200 евра, кои претходно не беа законски опфатени. Например, за земен кредит од 12.000 денари на 2-3 месеци граѓаните требаше да вратат 36.000 денари.